Има некој луѓе што Аллах нема да погледне во нив. А што Аллах нема да погледне во нив, тоа значи дека ги очекува тешка казна. Пошто која е најголема награда? Ако прашаме која е најголема награда на судниот ден, значи најголема награда на судниот ден е џенет. Најголема награда на судниот ден не е влез во џенет. Тоа ќе го добијат верниците. Меѓутоа најголема награда во џенет е да го видиш Аллах џелле џелалу. Да го видиш твојот господар кој му си се кланял и си го обожавал Аллах джелле джелалу. Тоа е најголема награда на судниот ден. Тоа е врв на све задоволство во дженет. Меѓутоа, некои луѓе Аллах нема да ги погледне. А тоа значи дека Аллах е многу луд на нив. Поради нивни гревови што ги правеле на дуња. Па прво, вели Мухамед салаллаху алейхи ва саллям, салатетун ла јанзуру Аллаху илейхим јаум ел кијаме. Тројца нема да погледне Аллах джелле джелалу во нив. Бидејќи Аллах ако погледне во нив, ќе им се смилува. Дури улемата вели, ако Аллах погледне, ако Аллах погледне на џехеннемлиите во џехеннем, ќе им се смилува. И затоа Аллах не гледа во нив. Што Аллах не гледа на нив, тоа е доказ дека тој е лут и гневен. Аллах е гневен и лут на овие луѓе. Три групи на луѓе. Прво, вели Пејгамбер салаллаху алейхи ва саллем, акун ли валидејх. Аллах нема да погледне на судниот ден во човек кој бил непослушен на родители. Аллах джелле джелалуху нема да погледне на судниот ден во човек кој бил непослушен спрема родители на оваа дунја. Тоа е доказ дека непослушен на родители е најголем грев. После ширк спрема Аллах джелле джелалуху. И ако човек сака да знае дали Аллах е задоволен од тебе, треба да видиш дали твои родители се задоволни од тебе. Ако родителите се задоволни од тебе, тогаш знај дека Аллах джелле шануху е задоволен од тебе. Ако родителите ти се лути, тогаш знај дека Аллах джелле джелалуху ти е лут. Второ, во кого Аллах джелле джелалуху нема да погледне на судниот ден е ел мутараджиле мине ниса. Она жена која ги имитира на мажи. Жена која ги имитира на мажи. Аллах нема да погледне во неа. Зошто? Бидејќи Аллах джелле джелалуху секој го створил во форма. И му дал негова форма. И Аллах мрази човек да се претвора во една форма во која не е. Жена е створена жена. И жена има своја облека. И жена има своја облека и своја култура и своје понашање. И сега онаа жена која ги имитира на мажи, сличи на мажи, дали било во коса, дали било во облека, или во однесување, таа жена глуми мажи, ги имитира на мажи. Таа жена, Аллах джелле джелалуху, нема да погледне во неа на судниот ден. Трето, Аллах джелле джелалуху нема да погледне
beautiful човек at the use, реков пенгамер алейхи салату васалам. Аллах нема да погледне во човек кој стои рамнодушен и пасивен кон своја фамилија. Човек кој не го интересира однесувањето на својата фамилија. Тоа значи дека човек кој има фамилија, жена, деца и не го интересираат својата фамилија, каде е, што прави, како се однесува. Им дозволува разврат, им дозволува лоши работи. Гледа, прават работи кои се забранети. Меѓутоа тој молчи. Тој е дејус. Тој е љубоморен. Нема љубомора спрема своја фамилија. И затоа некои научници спомнуваат зошто Аллах Джелешануху го забранил на свинско месо. Прво, ние како муслимани сме должни, кога ќе дојде Аллахова наредба или Аллахова забрана, ние сме должни да ја прифатиме без прашање зошто и како. Значи, штом дојде наредба од Аллах Джелешануху, одговор на верникот е семиана ва афуана. Слушнавме и се покориме. Тоа е одговор на верник. Тој не прашува зошто. Зошто? Не прашува бидејќи тој е роб, а тоа доаѓа од господар. И ти кој ќе ти нареди господар од нешто, не смееш да му речеш зошто. Бидејќи зошто е знак на противење. Туку води, извршиш работа и молчиш. Аллах забрани свинско месо. Зошто? Тоа е Аллахова волја. Аллах забрани алкохол. Зошто? Тоа е Аллахова волја. И готово. Меѓутоа, некои исламски научници отишле подлабоко да побараат која причина зошто Аллах Джелле Джелалу го забрани свинско месо. И нашле, според наука, дека оние луѓе кои се хранат со свинско месо, тие се нелюбоморни. Бидејќи свињата е нелюбоморно створение. Што значи нелюбоморно? Значи, свињата и да се прави пред неа разврат, неморален чин, таа свињата, тоа го гледа, не реагира. А оној кој јаде свинско месо, тие луѓе стануваат нелюбоморни. Тие не го гледа својата жена. Не го интересира својата ќерка. Не го боли неговата жена, дали е провокативно облечена, дали ја гледа туѓи маж и слично. Станува еден вид, добива својство на свиња да нема љубомора. А верникот е љубоморен. Верникот е љубоморен. Бидејќи пејгамбер саллаллаху алейхи ва селлем, му рече на еден асхаб, му рече, што би си направил кога би си дошол дома и би се нашол жена со туѓ маж? Рекол, ќе го убиев. Е тоа што пејгамбер му рече, Алла е уште полюбоморен од тебе. Значи, Алла е љубоморен. Верник е љубоморен. Па оној кој јаде свинско месо губи љубомора. И тоа што он губи, тоа значи нема во него љубомора, завист кон својата жена. Е кој ќе биде жител во џехеннем, кој нема Аллах Джелешану да погледне во него, тоа е дејус, тоа е човек кој нема љубомора. Тоа е верник кој нема љубомора, кој не го интересира, кој стои рамнодушен, а верникот не смее да стои рамнодушен. Потоа продолжува овој хадис, вели пејгамбер саллаллаху алейхи ва селлем, ва саласату ла јадхулуна л џанна, и тројца нема да влезат во џеннет. Тоа не значи дека тројца е ограничен џехеннемот, дека само тројца ќе влезат во џеннем, или тројца нема да влезат во џеннет. Тие се многу. Меѓутоа пејгамбер саллаллаху алейхи ва селлем
ги ограничува овие тројца поради голем грев. Па вели, салафетун, лајет хулун ел дженне. И тројца нема да влезат во дженнет. Кои се тие тројца кои нема да влезат во дженнет, ја Расул Аллах? А овој хадис го пренесува голем број на исламски научници, а е заведен во збирка на веродостојни хадиси под број 3071. Вели Пејгамбер Селем, прв кој нема да влезе во дженнет е акул ли валидеј, непослушниот на родители. Прв кој нема да влезе во дженнет е непослушниот кон родители. И кажавме, што значи послушност кон родители? Послушност во она што Аллах е задоволен. Додека во она што Аллах е лут, тука нема почит и почитување и покорност и послушност на родители. Второ, кој нема да влезе во дженет, вели Пејгамбер Саллаллаху алейхи ве селем, мудмину ал-хамр, ноторниот пијаница, оној човек кој постојано пие алкохол, тој нема да влезе во дженет, бидејќи Аллах Азза ва Джалла лут на него. Се додека не се покае и не се врати од тој пат. Трето, кој нема да влезе во дженет, вели Пејгамбер саллаллаху алейхи ве селем, ел менан бима аата, вели Пејгамбер саллем, трет кој нема да влезе во дженет е приговарачот кога ќе направи некое добро или ќе даде некому нешто. Ова е многу важно за оној кој ќе го сфати. Приговара кога ќе даде. Со други зборови, ал-меннан, значи оној кога ќе направи добро дело, ќе го спомене тоа дело. Не, човек направи добро дело, на прво место се мисли садака. Че даде помош садака. Материални средства. Ал-меннан, меѓутоа, тоа што го направил тоа добро, таа помош, тој не ја оставил меѓу него и меѓу Аллах, Джелле Джелале. Туку таа помош да ја направил, тој дал. Дали било на комши, дали било на сиромашни, дали било на довица, дали било на јетим, дали било за Аллахов пат, човекот ќе го прозбори. Човекот ќе го искаше во јавност. Па дури на оној што му дал, ќе му рече, пази, ей, јас ти дадов тебе. Бима ата, она што го дал, го прозборува. Е, замисли тој сега. Не само што нема награда. Значи, не само што нема награда. Туку нема да влезе во дженет, што е уште по-опасно. Ај, пример, човек, нема награда. Ама Пејгамбер Селем вели, не само што нема награда, туку нема и да влезе во дженет човек кога ќе го прозбори своето доброчинство. Значи, направиш некој добро дело. Што било? На прво место, садака. А и кое било друго дело? Ако ја проговориш, ја прозбориш, ја пренесеш, ја кажеш, таа отпаѓа незината севаб и со тоа си го забрануваш себе си дженет. Затоа го молим Аллах Джелле Джелалуху да ја направи од оние кои ќе влезат во дженет и оние кои ќе биде Аллах Джелле Джелалуху задолен со нив на ахирет иншаллаху таала. Асаламу алейкум ва рахматуллах. Mm-hmm.